судење на првиот квартал на општина Туманово. На имаше некои недоразбирања помеѓу советниците, имаше прашања, меѓутоа сепак да кажам дека ова е прв квартал кој што е со реализација од 20% на приходната страна, значи од планираните за 2016 и некако 17% за реализација на расходната страна. И тоа заеднички, значи и за тековните и за капиталните трошоци. Значи што се однесува од приходите, најголемо остварување од тие 20% има во даночната страна, значи даноците, не даночни приходи, како и од дотациите, од тие средства кои што ги добиваме за извршување на дејноста на делегираните надлежности кои што ни се од областа на образование, култура и на социјала, и на приходната страна сите овие приходи се распоредени на поединечни тековни капитални расходи и тоа обикновено се разлика значи во нормално функционирање и подмирување на трошоците на општинската администрација и трошоци кои што се стопени со програми на јавните предпријатија, тоа не се случи во текот на претходната година, додека од капиталните расходи има исплата на поединечни овие ситуации кои што се завршени во претходниот период, почувајќи од реконструкција на изградба на некои нови улици, на тротоари, на базенот, на некој дел од училиштото, значи на спортски сали и слично. Што се обезбеди, значи мораме да напоменеме, значи ја тоа го кажам на самата седница, дека не треба да заборавиме дека општината се уште, значи четврта година работиме со блокирана жива средства, по огромен субсидијачки процес, од некаде 1 милион евра, кој што веќе се повлекува четврта година, и работиме значи со оној лимит, значи секој месец мака мачиме со претпорување на приходи кои што треба да пристигнат во овој период, ние ги пренасочуваме за наредниот месец, се со цел значи да може да се исплатат оние капитални трошоци на достасани, а не намерени обврски по ситуации кои што не се изработени со овој многу плаќа. Значи во првиот квартал има 16% реализација, кој што е остварена по